No da ne zaboravimo, ovakvi slučajevi imame i u zapadne Evrope i u Amerika, no tamo država da reagira. Koga država da reagira, to ne može da i se prefrli na državata, zato što nema nikoja država u svetu koja možda ga ukine kriminalom. Tuku demokratičnost ili efikasnost na jedna država se gleda po reakcijata na državata. Čovjek od kojeg napadnal sekretarot е притворен, државата реагира, дури нашиот министер, мислам дека денеска отишол. Да, беше во посета, да, веќе беше во посета. Да. Така да, не може да се каже, бугарската страна може да дава колку сакаат политички изјави кои ги користат во внатрешното политичко нели действување, но тоа не може да и се стави нели како забелешка на државата дека нешто се случило. Такви работи може да се случат.